чинке се детерминира, значи локации на кои што ќе бидат регионалните депонии. Тие регионални депонии ќе бидат организирани на начин да во нив се инсталира опрема која што ќе направи пред се селекција на отпадот, а после тоа и преработка на истиот тој отпад се до крајните производи. И вие сега знаете, не сакам да навлегувам во детали, но у принцип прво ќе бидат издвоени нормално металите, па пластиката посебно значи органските органскиот отпад од кој што може да се произведе биогас и од биогасот понатаму да се произведува електрична енергија, а додека од целиот оној отпад кој што е согорлив може да се направи РДФ гориво кое што ќе се користи за индустријски потреби.